Почитувани претставници на медиумите, почитувани граѓани, Социјалдемократскиот сојуз и владата на СДСМ работат за доброто на граѓаните, спроведуваат проекти кои што ќе претставуваат напредок за општеството, основа за иден развој. Меѓутоа, со менувањето на општеството, со менувањето на државата, секако неминовна потреба е да се менува и партијата. И токму заради тоа Социјалдемократскиот сојуз како одговорна, како победничка партија, како партија која што има визија како треба да се развива државата, одлучи да прави чекори кои што ќе значат и промени во демократизацијата на самата политичка партија. Токму затоа, со промените на статутот, за прв пат, за да покажеме на дело и да направиме чекор напред во демократизацијата, ќе избираме претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија на непосредни избори. Затоа е потребно да се изврши ажурирање на членовите на Социјалдемократскиот сојуз и токму денеска во Охрид, во партиските простории, сум тука да разговараме во однос на процесот за ажурирање на членството. Во моментот имаме 1563 тима на територијата на државата, кои што работат во 74 општински организации, кои што ќе ги посетат домовите на нашите членови по сите стандарди и по сите протоколи здравствени во оваа ковид криза. Денеска на таа тема разговаравме и во општинската организација на СДСМ во Охрид, каде во тек е реевиденцијата на членовите на партијата и на тој начин да покажеме дека ако можеме самите да се демократизираме, ние имаме капацитет да правиме демократизација и на институциите на општеството. Затоа ги повикувам сите членови на СДСМ во Охрид да пристапат кон ажурирање на своето членство, да ја добијат својата електронска картичка за членство, а воедно остануваме отворени и за секој еден кој што сака да пристапи кон Социјалдемократскиот сојуз, да пристапи кон овие наши идеи и кои што споделува заеднички ставови за иднината на оваа држава, дека исто така тоа може да го направи во целиот овој период. И после ажурирањето очекуваме дека на 21 март членовите на СДСМ ќе гласаат за избор на новиот претседател на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Важен процес, процес во кој што сите ние активно се вклучуваме и процес на кој што ќе бидеме горди заради тоа што претставува основа за идниот развој и на партијата и на државата. Благодарам.